pa, dragi naši drugarčinjari, posakujeme uvap i srećen den. Nije sve povtorno pod otvoreno nebo, bo jedna prijatna senka v ovaj uvap sončev esenski den i si zapoznav me novo drugarče koje je na ista uzrast su mojite dve postojani zvezdi Anđela i Mateja i ženska bi ja predstavljam našata nova prijateza Stefanija, koja žive evo novo Lišiće, no udi vo gradinka vo Karpoš 4. Da li je točno, Stefi? Točno taka. I nije ovde na ova naša slučajna sredba deneska ki zboruваме za mnogo interesni raboti. Znajete дека во običajeno vo prvite delovi nije najmnogo vnimanje stavame, pardon, na ishranata čestopati, no i na zdravite životni navici. И сега, како дел од здравите животни навики, тука особено е важна хигиената или личната хигиена, поточно приборот за лична хигиена. Денеска нашите принцези ќе ви го представат нивниот личен прибор, приборот за лична хигиена, но пред се сакам да ги прашам, дали ние знаеме што е тоа прибор за лична хигиена? Крема, сапун, маранци и туалет. Значи, под прибор за лична хигиена, Стефи, ние подразбираме она нешто, онај сет кој што ние денеска ќе ви го представиме, кој што го користиме само ние, односно, лично јас си го користам мојот прибор. И мојот прибор не треба да го користи ниту моето дете, ниту мојот сопруг, нити некој друг. Значи, мојот личен прибор е само мој и на никој друг. Ете зошто? Затоа што тука, под број 1, тука е нашата четка за заби. А може ли некој Матеја да ја користи мојата четка за заби? Никако, ни случајно. Подобро да не се измијате заби една вечер, отколку да се послужите со туѓа четка за заби. Тоа е најстрого забрането. Нели, Ранджела? По право сум така. Потоа, тука имаме чешел, кој треба да биде само наш. Значи, не треба сите членови Стефи на семејството да го користат истиот чешел. Треба секој да си има свој чешел. Потоа, крпа за бришење лице или раце. Тоа обично е некој мало пешкипче, ако треба да го ставиме во приборот. Но, еве, ние ќе ви демонстрираме. Кој прв да го представиме, Матеја, прибор? Ја. Твојот. Добро, скромноста ти е тебе на вистина една така убава особина, но еве да не ти го крша матерот, еве ќе ви го представиме ние денеска прво. Приборот, Анджела, знам дека нема ништо против, исто така и Стефи нема ништо против да ви го представиме прво приборот на Матеја, кој што обично таа си го носи со себе кога оди на гости. Ако га одиме на викенд или некаде на подолго патување, тогаш во овој прибор додаваме уште многу други работи, но најважно од се додаваме и некое лекче да ни се најде случајно за не дај Боже што велат старите. Но, тука во незиниот прибор, задолжително се наоѓа незината четкичка за заби. Тука се наоѓа незиното кремче. Потоа, тука се наоѓаат незините шампони, дезодоранци. Па се наоѓа незиното огледалце. Па се наоѓа незината четка за коса. Задолжително тука се наоѓа детската ножичка и детската грискалица со која се сечат ногти. Па потоа се наоѓа незината паста за заби. Се разбира кој што има девојчиња, таму има сегачиња, шнолички и така натаму и така натаму. А во овие малечки прегради тука што се на страната на овој прибор, ете малечката грискалица. Ти сакаше не иде да ја подариш. Се наоѓа еден невидлив сјај за уста, бидејќи принцезите треба да имаат нежна уста, огледало, нито не едно, туку две, потоа има еден минијатурен вентилатор, се наоѓаат резервни хулахопки, бидејќи принцезите мора да имаат здрави хулахопки, овде се наоѓа еден примерок од незината долна облека, да не го вадам, не е пристојно, да имаме резервно, и овде се наоѓаат резервни чорапчиња, бидејќи и тие можат да ни се испотат или да ни се навлажнат, и овде се наоѓаше, но е тука некаде испаднато, едно до две, еве ги парченца, хантаплас, за и тие, за не дај Боже да бидат тука во секое време. Се ти интересно? Да? Много е интересно. Ај сега да ги представиме, да го представиме
Подлеката му внимателно приборот на Анжела. Анжела, ти ми го демонстрираш, тој има во незиниот прибор за лична хигиена. Има гел за суво перење на раците, браво, имаме, тука имаме за расчешлување на коса. Ајде, Анжела, имаме огледалце со срце. Ти не мој да се мешаш сега во незиниот прибор. Имаме убаво спакувано сетче за четкање на запчиња. Имаме... Што имаме овде? Ај, колку интересно, па јас вакви не сум видела нешта. Браво, имаме прекрасно ова нешто. Јас на вистина не знам што е, ќе ми помогнеш да ми кажеш што е ова? Мастики за? За чвакање, за чистење заби, доколку немаме паста за заби со мастики да ги считкаме. Види до кај отишла наукава и технологијава. Се разбира, имаме и суви марамчиња, исто како и кај Матеа, имаме шампонче, имаме пудричка, имаме млеко за тело, имаме влажни марамчиња, имаме ножичиња, четка за коса, крпче, пешкирче, уште едно огледалце, браво за вредна мама. Се си имаме ние, супер, одлична презентација, уште едно огледалце, се разбира, принцезите имаат по две огледалце. Ја Сети, што ќе ни кажеш ти, што најмногу вака ти е тебе присутно во твојот прибор, ти кога одите некаде на одмор или не знам каде, што задолжително носиш во твојот прибор? Четка за заби, чешел, шампонче, млеко за сончање или за тело, за нешто така. Друго што носиме, носиме некои влажни марамици, такви работи? Да. Задолжително. Следниот пат, Сети, ќе сакаш ли и ти да ни го презентираш твојот прибор? Да? Со задоволство, важи? Се договараме да пукне? Некој следен пат? Значи, некој следен пат и Сети ќе ни го покаже незиниот прибор за лична хигиена. А вие не заборавајте, ако се тие девојчиња, односно принцези и момчињата, треба да имаат свој прибор за лична хигиена. Ете толку за здравите животни навики, одиме со следниот прилог. Чао! Чао!